Полесен пристап до вработување на млади невработени лица е целта на обуката што во организација на жените на Општина Свети Николе се одржа во Еурохотел Градче. Учествуваат 40 млади лица од целата држава. Организацијата на жените на Општина Свети Николе викендов во Еурохотел Градче во Кочани ја реализираше првата обука од проектот „Зголеми ги своите вредности, едуцирај се“, финансиски поддржан од Генералниот секретаријат при Владата на Република Македонија. Проектот има за цел да придонесе кон олеснување на пристапот до вработување на млади невработени лица, зајакнување на капацитетите и стекнување на дополнителни вештини на младите невработени лица на возраст до 35 години од Република Македонија, заради поголема конкурентност на пазарот на трудот. Целта на обуката е да младите невработени лица стекнат техники за полесен пристап при вработување, односно да научат како да изработат CV, мотивационо писмо, како да настапат на интервју за работа и воедно како да изработат сопствен бизнис план за кој што понатаму ќе го искористат за искористување на нивните претприемачки вештини, односно на основање на сопствен бизнис. Во првата обука во моментов учествуваат 20 млади невработени лица на возраст од 18 до 35 години, а во проектот се вклучени уште 20 лица кои ќе се обучуваат во втората обука, што ќе се одржи од 15 до 17 април. Инаку, обуката се состои од осум едукативни работилници.